Колку реално очекувате пратеници во ваши, од вашата коалиционна листа? Секој онај кој што љубише учествувал во ваков тип на сложени избори, споени избори, по карактер различни, а во суштина исти парламентарни и председателски, тогаш знаеш колкав е предизвикот и колко е тоа еден процес кој што еден од друг причински последично е поврзан. Така што јас очекувам добар резултат, да не речам одличен резултат на кандидатот во првиот круг, да биде стимул за кој што би создал еден бран, и тој бран потоа во вториот круг не би ме изненадил ако му донесе на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата која што ќе предводи ВМРО-ДПМНЕ број на пратеници кои што би биле мнозинство во македонскиот парламент. Денеска, доколку ме прашате, врз основа на сите мерења кои што ние ги имаме, ВМРО-ДПМНЕ е тука, меѓу 53-54 пратеника, се да само се движи меѓу 26-28, од прелика меѓу 10-12 пратеника делат политичката партија Левица и знам движењето на Максим Димитриевски, и останатите плюс-минус два пратеника се пратеници кои што ќе ги освојат, условно кажано, албанските политички субјекти во Македонија.